кои многу, многу не се гордее. Некои ја викаат измислена нација, некои ја викаат бугарска, некои јужносрбијанска, некои граѓанска, некои велат сме турлитава нација, гравче-тавча нација, но по се изгледа ние не сме ништо друго, туку тастатура нација. Мудрите велат, ниеден проблем не се решава ако не му погледнеш во очи, ако не внесеш мудрост, храброст да го решиш. За решението треба да се бориш, да излезеш на улица, да викнеш, да се спротивставиш, да не размислуваш, да не калкулираш. Не! Не! Калкулантите секогаш го јадат стапот, и подолгиот и пократкиот. А за да го сториш тоа, треба да имаш храброст. А за да имаш храброст, треба да си независен, слободоумен, демократски воспитан и да не потпаѓаш под лажните идоли. Да не бидеш како некои кои се претставуваа за храбри ѓомити, храбри ѓомити ги решиле проблемите, а всушност одобриле се што им побарале и го смениле името на паркинг